Македонската територија има значени геолошки локалитети кои датираат од пред милиони години и се сметаат за единствени во светот. Бидејќи се специфични, тие можат да бидат атрактивни за бројни домашни и странски посетители. Но освен афирмативната страна, геолошкиот потенцијал подразбира да се преземат сите необходни мерки за заштита на природата, детални истражувања и изработка на проектна документација. Геолошкиот потенцијал може да биде поголем или помал, но во секој случај не е неисцрпен и мора да се знае дека постои опасност од уништување. Сабота, пазарен ден во Делчево. Стотици пазарџи од околните градови од истокот и посетители од Бугарија ги полнат продавниците и рестораните за време на викендите. Но малкумина прават прошетки до делчевските природни редкости, кои не се доволно истражени и промовирани. Затоа трнавме да истражиме околината на Делчево. Над селото Нов Истевник, на околу 20 минути пешачење, се наоѓа геолошкиот локалитет Кукуље. Ова малешевско село е од разбиен тип и речиси иселено. Продолживме пеш по падините на планината Средна. Низ дабовата и борова шума стара околу 200 години не водеа планинарите од клубот Голак. Патеката не беше обележена и уредена за потенцијалните посетители. Овде био диверзитетот е различен, бидејќи на подрачјето на планината Средна постои различен дивеч, како што е волци, лисици, диви зајаци, потоа дива свиња има. Исто така е многу интересно што овде на оваа подраче се среќава доста често и орелот, кој што се поретко го има во овој крајен дел на Источна Македонија. Уште колку имаме до Кукуљето? Вака, до Кукуљето имаме некаде 70 до 80 метри. На околу 850 метри надморска височина, сместен како во дупка во шумата, се појавува импонзантен отсек длабок 60 метри, со карактеристични форми на камени фигури во него. Ова е Кукуљето. 50 на земјени столбови, високи до 15 метри, настанале со вековната ерозија на карпите. Но планинарите велат дека оваа природна редкост малкумина ја знаат и не е често посетувана. Сите оние кои што ќе дојдат прв пат да ги видат овие природни редкости Истевнички Кукуље, навистина се воодушевени, дури изненадени, бидејќи досега имаше мала промоција на оваа редкост, меѓутоа кога прв пат ќе дојдат, посакуваат значи повторно да ги посетат, дури да скажуваат на свои близки, пријатели, роднини и така натаму, и тие да доаѓаат да ги посетуваат, бидејќи навистина има што да се види и навистина вредат. Овие праисториски животни живееле на територијата на денешно Делчево пред милиони години. Атарот на делчевското село Стамер стана значајно на светската палеонтолошка карта, откако беа пронајдени фосилни остатоци од единствен вид на гигантска пражирафа, хипарион, предок на конјот, мастодонт, дива свиња и други животни. Сепак, Љубе Митевски е еден од редките кој истражува што крие утробата на земјата во околината на неговото село. Тој е рударски инженер и ги открил првите фосилни остатоци пред 12 години. Раскажува дека во Стамер доаѓаат палеонтолози, истражувачи и новинари од странство кои потврдиле дека се работи за единствена масовна гробница на праисториски животни, првпат откриени во Европа, која датира од пред 10 милиони години. Бидејќи бев ископал одредени наоди од жирафата, ги пратив со заби делови од черепот на неистата, пошто за кратко време дојдоа екипи од природонаучниот музеј и од природонаучниот музеј во Софија и од природонаучниот музеј во Париз. Тука се извадени фрагменти и делови од черепи на повеќе животни кои се од датирани како пикерниска фауна, која е значајна по старост од околу 5 до 8 милиони години. Тие се животни мастодонти, хипариони, хиени, елени, диви свиња.
Палеонтолошкиот локалитет Стамер не е воопшто обележан и никаде не е назначена неговата важност. Тој е загрозен и од геолошките истражувања кои треба да ги утврдат точните резерви на јаглен во Делчевскиот басен. Доколку се ископува јаглен, постои опасност фосилните остатоци да бидат уништени. Министерството за животна средина ги нема прогласено геолошкиот локалитет Кукуље и палеонтолошкото наоѓалиште Стамер за заштитени подрачја. Со нив треба да управува Општина Делчево, но градоначалникот вели дека нема пари за нивна заштита и уредување. Верувам дека со поголем ангажман на Министерството за култура и Министерството за животна средина ќе успееме овие пронајдоци да ги промовираме и ние како локална самоуправа, се со цел да имаме еден нов туристички производ и тој туристички производ да биде во функција на целата туристичка понуда и на нашата општина Делчево, но и на целиот овој источен регион. Овој атрактивен и уникатен геоморфолошки релјеф е дел од меловите кај Пехчевско, во близина на селото Црник. Овде пред 2,5 милиони години имало големо езеро со животински и растителен свет. Со векови се таложел езерски материјал од кој настанале дебели наслаги и се формирале карактеристични седиментни карпи. Како што минувало времето, климата се менувала, па и наслагите добивале различна боја, форма и димензија. Така денес природата извајала величествени амфитеатрални форми кои наликуваат непресечена инка. Тука е едно прекрасно подрачје, има прекрасни видик, пейсажите се прекрасни, така е доста посетено од туристи. Кој најчесто ги посетува меловите? Па доаѓаат пред се планинари, научници доаѓаат на истражување, има и така љубители на природата и други. Сите добронамерници кои сакаат да ги видат овие убавини, ние се трудиме, ги покажуваме, ги доведуваме тука и тие ги гледаат, ги фотографираат, се интересираат како настанале, како дали се заштитени, дали се истражувани. Меловите во Црник имаат посебна вредност поради својата редкост и репрезентативност, но и тие не се заштитени како споменик на природата од Министерството за животна средина, а од Општината Пехчево вела дека се уште немаат планови за управување со нив. Стручњаците сметаат дека геотуризмот е можност за развој на источниот регион, ако се нуди заедно со планинерењето, планинскиот велосипедизам, сафари со джипови и други видови разгледување на природата. Оно што досега е направено е само мапирање на локалитетот и негово соодветно означување кое што е тековно во рамки на еден проект кој што го спроведуваат партнерски општините Берово, Пехчево и Делчево, а се однесува на промоција на природните ресурси од аспект на одржлив туризам. Секако во следниот период овој локалитет треба внимателно да му се пристапи. Значи, може да е интересен и за студиски посети, на истражувачи, на студенти и за љубители на природата, меѓутоа да не се придонесе негово нели нарушување, да се задржи во оној облик како што го имаме, да се внимава на неговата одржливост. Ќе биде една дополнителна можност да како туристички потенцијал се разбира и за социоекономскиот развој на нашата општина. Меѓутоа, кога покрај оваа програма ќе гледаме да ги вметнеме и овие меловите за кои што разговараме, затоа што и тие се прекрасна атракција кои што не идуваат на водишување од на сите посетители кои што го посетуваат нашиот крај. Камените кукли во кратовското село Куклица е единствениот геоморфолошки локалитет во државата кој е прогласен за споменик на природата со закон. Тие се најмаркантните карпеси столбови во земјава, стари над 50.000 години. Има околу 150 поединечни форми кои настанале со вертикална ерозија на вулкански карпи и се високи од 4 до 10 метри. Формите во централниот дел на локалитетот се најголеми и изгледаат на човечки фигури, младоженец и невеста. Па нивното настанување се поврзува со преданијата на местното население, кое камените столбови ги нарекува весела свадба. Скаменетите сватови годишно ги посетуваат од 10 до 15 илјади туристи, велат од Сдруженијето на граѓани Извор, кој 15 години управува со Куклица. Евидентно е дека ова ерозија е на годишно ниво продолжува од 5 до 7 милиметри. Значи, овој процесот на формувањето ќе продолжи понатаму. Значи, за еден подолг период обличите на овие форми ќе бидат изменети. Дали тоа е на некој начин аларм дека треба да се преземат необходните мерки за заштита на
на куклите за да не дојде до побрза ерозија, нели? Имаме сознание дека за да се заштитат овие форми, како што се сега да останат со истиот облик, има хемиски средства кои се обризгуваат неприметливо за око и остануваат овие заштитени без да ерозираат. Меѓутоа, стручните лица, компетентни за природните локалитети, зборуваат друго, укажуваат дека процесот на оформувањето по природен пат и дека природниот пат треба да продолжи во таа насока. Како се создадени по природен пат, така постепено ќе семенуваат, но па и постепено и во другите делови на локалитетот ќе се оформуваат нови форми, нови фигури, така да, ете, тука сме сега на средина. И оздруженијето Извор тешко обезбедуваат пари за заштита на куклица, па стравуваат дека овие форми можат лесно да се оштетат поради неограничениот и неконтролираниот пристап на илјадиците посетители до нив. Предупредуваат и дека предвидената изградба на железничката траса од коридорот 8 и на браната Ваков во близината на геолошкиот локалитет може да предизвика негово делумно или целосно уништување. Минералните суровини се исто така несомнено богатство на геолошкото наследство. Сепак, единствениот минералошки музеј кој се наоѓа во пробишти не работи. Колекцијата од 250 експонати била грижливо собирана 50-тина години. Кристализирани минерали, вулкански камени топки, вулканска лава, стари рударски алатки и други експонати. Денес тие само тежат во старите витрини и нема кустос кој ќе раскажува приказната за градот на рударите пробишти. Дивна Стојановска е геолошки инженер во пензија и таа била последниот раководител на минералошката поставка. Градот Пробиште потекнува и е формиран од рударите. Така да секоја рударска фамилија која работела во рудникот во своите домови поседува минимални збирки. Јас верувам дека во иднина секој само инициативно би донирал. Така за да остане на идните поколенија, како спомен, за да се едуцират луѓето, да бидат на лице место со увид. Што е минерал, што е кристал, што е карпа. Државните истражувања на минералните суровини драстично се намалуваат во континуитет од 1990 година, а денес истражувањата ги изведуваат главно страски компании кои добиваат концесии за геолошки ископувања. Меѓутоа, во Националната стратегија за заштита на природата предупредуваат дека се доделени премногу концесии за експлоатација на минерални суровини. При експлоатација на секој рудник првенствено треба геолошки истражувања со кои ќе се види напредокот на рударењето, откупувањето на самата руда и да нема нагли откупување на богати делови од лежиштето, перманентно да се откопува. Јас мислам дека и сите концесионери тоа ќе го спазат во едина. Македонскиот геолошки релјеф е многу специфичен, бидејќи на кратко расстојание може да се најдат од геолошки најстари до најмлади карпести маси, а некои се сметаат и за единствени во светот. Во рудникот Алшар се откриени единствени минерали. Слатински извор е една од подолгите пештери во Европа. Влезот на пештерата Пешна е меѓу најкарактеристичните во светот, а локалитетот Маркови кули има уникатни геоморфолошки форми. Управувањето со подрачјата кои се заштитени е главно со пари од меѓународни фондови, а Министерството за животна средина за оваа година има издвоено 6.500 евра. Ќе се дефинира база на податоци на геодиверзитет и геонаследство за Република Северна Македонија и тоа истото ќе го направиме и со обезбедени веќе средства за тоа. Она што дополнително го правиме со нашите пријатели од Европската Унија и преку UNDP програмата, имаме две подрачја, тоа е пештерата Слатински извор во Македонски брод и Куклица во Кратовско, каде што со средства ќе се обедеме да го направиме по-добро управувањето на заштитените подрачја. Геодиверзитетот е дел од природното наследство на една земја и е темел на незиниот екосистем. Карпите, седиментите и почвите го формираат земјиштето на кое живееме и ги одржуваат живеалиштата на животните и растенијата.
Затоа државата треба да го заштити и грижливо да управува со него, бидејќи геонаследството е необновлив природен ресурс и ако се оштети или уништи, не може да се замени.